Универзитетот Гоце Делчев од штип на најновото рангирање на Webometrics бележи нов раст. Што тој значи и на што се должи, разговараме со доцент доктор Зоран Здравев од нашиот универзитет. Господин Здравев, на што се должи овој раст и значајно е во ова последно рангирање на Webometrics? Значи, растот се должи на нашата континуирана и организирана работа, значи ништо не работиме случајно или да оставаме на случајности, континуирано работиме и врз основа на тоа, значи, бележиме континуиран раст. Ова година, значи, се приближуваме она во високата категорија, кај што растот ни е 97 места, меѓутоа и тоа значи многу. Значи, процентуално тоа се приближуваме меѓу првите и сме рангирани на 2743 место на светско ниво. За нас ова е, значи, добар успех. Можеме уште малку, има, значи, рангирањето се врши по 4 критериуми. Првото е рангирање по присутност на веб, значи број на закачени документи. Тука сме убедливо најдобри во Македонија. Понатаму импакт, значи колку имаме линкови према нашето идат, тоа е поврзано веќе и со годините на постоење на универзитетот. Тука не сме најдобри, меѓутоа имаме можности за подобрување и апсолутни шампиони сме према отвореност. Тоа е поврзано со тоа, ако Google барате УГД, колку резултати ќе ви врати со поврзани со УГД, например, или со Google Score, односно колку трудови имаме објавени. Значи, овде сме на 276 место на светско ниво, што е, мислам, многу, многу добар, одличен резултат. На светско ниво ова значи дека дури универзитетите кои се многу, со многу појако име, како, например, Оксфорд, Кембридж, Универзитетот од Лос-Анджелес, се зад нас. Оксфорд е, например, на 305 место, Кембридж на 326 место, Лос-Анджелес е на 319, а ние сме 276 место. Значи, веќе тука се бориме во високата категорија на универзитети. Имаме ситуација во која ние минатата година објавивме информации за голем број на документи кои што се во репозиторимо. Дали ова има директно влијание на значи, оваа ситуација? Отвореността на универзитетот е директно поврзана со репозиториумот. Влијанието на репозиториумот, директното индексирање во Google Scholar, е поврзано со отвореността и тоа е, значи, резултатот што го имаме постигнато. Моментално се бајле гледав, имаме околу 8200 записи во репозиториумот, што веќе ни дава за право да збориме дека имаме солидна бројка на трудови кои се публикувани и се јавно достапни преку нашиот репозиториум. Паралелно на Webometrics се прави и рангирање на репозиториумите, значи на светско ниво со ова рангирање ние сме на 380 место. 380 место, значи меѓу првите 500 универзитети светски кои имаат репозиториум. Колку универзитети од светот опфаќа Webometrics во своето рангирање? Webometrics работи со 25.000 универзитети, значи рангирани се 25.000 универзитети, од кои универзитети околу 2.500, значи само 10% и се рангираат, на само 10% се рангираат репозиториумите, односно имат поставено репозиториуми од 25.000 универзитети и меѓу тие 10% сме, нели, и ние, Универзитетот Гоце Делчев, и сме рангирани во, како ќе дојде тоа, во првите 10 од тие 10%. Значи 380 од 2500 универзитети. Ова е прво рангирање за оваа година, веројатно. Рангирањето се врши со номинатата. Рангирањето е за 2014 година, значи на 1.1.2015 почнува собирањето на резултатите и се врши два пати годишно. Значи на 1.7. и на 1.1. Значи два пати годишно и ова е веќе, мислам, 12-то рангирање, 12 години веќе ова се рангира. А во последните рангирања Универзитетот Гоце Делчев штип бележи постојано растови, од кој што овој последниот за 97 места. Значи, првото појавување на Универзитетот беше на 8000-то место,
после имавме скок од 2-3 места и сега еве вака се приближуваме. Значи колку идеме погоре, не можеме нели повторно да скокнеме, ако сме на 2000-то место, не можеме 3000 места да скокнеме. Значи со помалку се приближуваме веќе во елитата на универзитетите. Тоа што една организација како Webometrics, значи рангирањето го прави врз основа на новите критериуми кои што ги кажавте, значи ли дека многу се полага во светското образование на универзитетите на таа отвореност на универзитетите? Значи Webometrics е тргнато од еден проект кој се работи во Мадрид, во еден институт во Мадрид и направено истражување и утврдено е дека отвореността на универзитетите, присутноста на веб е директно поврзана и со квалитетот на универзитетот и врз основа на тоа, значи, веќе континуирано они обстојуват и вршат на секој 6 месеци рангирање. Самото ова рангирање опфаќа многу параметри. Многу параметри, различито од шангајското рангирање, меѓутоа факт е дека шангајското рангирање и ова рангирање многу и се совпаѓаат резултатите. Значи нема многу разлика. Нема многу разлика. И ова е уствари се преку Webometrics се промовира и новата парадигма за споделување. Значи тоа што го имаш сподели го да го види цел свет. Значи чим го имаме тука, споделување на научни резултати, споделување на материјали за учење, значи сето тоа се појавува овде и го дига квалитетот на образованието на едно повисоко ниво. И благодарам за разговорот.